Имаме зафат со раце, зафат со раце, зафат со раце, ама да ги контролираме носот. Со носот да може да го контролираме. Прво што треба да разбереме, оваа рака е ставена таму, да речам, ја имам овде, овде. Ево. Сега, многу пати, пошто се дебели ракавиците, не можеш да ја пикнеш раката, така? Тоа е добро. Едина работа која што можеш да направиш да балансираш е палецот. Стегни раката. Јас со оваа рака не можам да му ја бутнам таа рака, се разбира? Со еден палец. Палецот ми е само едно осигурање дека он нема да влезе длабоко и јас имам проблем. Значи, ова е првата работа што треба да направам. Првата работа. Втората работа. Сега гледате, јас сум од оваа страна, ова ќе го контролирам. Да речам сега, че ова е неговата позиција. Јас сега го објаснувам вака за да видам. Оваа рака фаќа убаво. Главата ти е тука. Сега главата, значи главата на некој начин, ракава и глава ќе ги замени. Се разбирам? Имам контрола. Сега. Сега ние сме овде и овде и ја контролирам тоа. Притискам. Оваа рака сега не може да направи ништо, пика на не. Значи, контролирам. Контролирам. Не можеш од тука ова да го направиш, се разбирам, зашто не можеш база. Мораш да дојдеш до него, да ја фатиш ова. Е, сега тука исто кај греши. Вие ја виткате ногата вака. О, не. Треба да притиснам кај него, со оваа нога горе уште пета. Овде. Извади ногата. Не може да извади. И го занесувам сега. Го занесувам во полека. Кога го путкам, не го путкам овде, туку го правам овој момент. Значи, го користам буквално целото тело. Од кук, од нозе, од поставеност на тело. Уште еднаш, па сме овде и овде. Ја идам овдека. И сега од тука не иде. Ако оваа нога е залепена, не може да го. Тогаш после она што го правевме прошлиот пат, да дојде ногата тука, да ставам. Па ќе кажам, не можеш ова да го правиш. Мораш да дојдеш до него, да тоа ставам раката на страна, имам притисок, да влезе, не горе, долу. О. Океј, да контролирам и од овде. Сега, што ќе биде поентата? Јас сум овде и овде, сега се трудам да дојдам, да дојдам, да ја наместам и да го извадам. Чим го направам ова крај, он треба да не ми даде да излезе. Значи, моја задача не е да дојдам не дека на 50, 60,